Четврти од бран на COVID-19 предизвика драстичен пораст на инфекциите. Од десетина заразени дневно до пред само една недела, деновиве имаме троцифрена бројка на ново заразени на дневна основа. Иако бројките забрзано растат, микробиологот Никола Пановски за Канал 5 вели дека овој бран сепак нема да донесе голем број на смртни случаи. Мислам дека добар дел од населението е прележено, релативно добар дел е вакцинирано. Критично е за тие што, особено што не се вакцинирани и што се со потешка клиничка слика. Ако тие се заштитат во овие 2-3 месеци и се вакцинираат или успеат да се скријат, а што се непрележани, нема да има многу смртни случаи. Меѓутоа и да има, нема да биде како што било порано, бидејќи сепак имунитетот кој го имаме вештачки или природен не штити. Мислам дека најмалку 70% од луѓето го имаат, а тие што го немаат, младите и децата полесно поминува. До сега во земјава се потврдени 30 случаи со Делта варијантата на COVID-19. Од Министерството за здравство вела дека Делта варијантата забрзано се шири секаде низ светот, па голема е веројатноста истото да се случи и кај нас. Отаму апелираат граѓаните да се вакцинираат со цел заштита на собственото, а со тоа и на јавното здравје, со цел да се избегнат поголеми рестрикции. Граѓаните кои досега не се вакцинирале се двоумат, имаат дилема околу вакцинирањето, да се охрабрат и што побрзо да примат вакцина. Министерството за здравство укажува дека вакцините се безбедни и ефикасни, штитат од компликации на болеста и смртен исход. Само со масовна имунизација може да спречиме ширење на мутации на COVID-19. Новите рестриктивни мерки кои ги усвои владата ќе стапат на сила од следниот понеделник. Со нив се предвидува задолжителна потврда за вакцина, најмалку прва доза при влез на настан или објект со повеќе од 30 присутни на отворено. Доктор Пановски со критика гледа на дел од мерките, додека за дел вели дека требало да се применуваат цело време. Мерката да не се собираат луѓе во затворен простор требаше да постои цело време и немаше да доживееме ова, така да таа мерка, иако задоцнета за... Не требаше воопшто да се дозволи на собирање и свадби, е добра, иако е задоцнета. Останатите мерки за тој сертификат или кој смее да влезе, немаат врска со епидемиологија и медицина. По зголемениот број на нови случаи со COVID-19, најкритично е во Тетово. За да нема притисок во Тетовската болница, дел од пациентите ќе се препраќаат на инфективната клиника во Скопје, која веќе го пренамени вториот кат од клиниката.